во државава егзистираат одредена, би рекол, убава бројка на здруженија, групации и поединци кои што ги злоупотребуваат начините на функционирање на поедини граѓански здруженија токму за ширење на ваков вид на радикална пропаганда, преку која што подоцна се регрутираат нови потенцијални истомисленици. Во неколку наврати го напомнавме Сирија и Ирак во тој временски период како кризен регион, затоа што Македонија како држава, гледајќи со колкав број на така наречени странски терористички борци кои што беа присутни таму во однос на самото население во моментов кој што живее во Македонија, доста добар солиден процент имаме на лица кои што согласно идеолошките побуди заминаа во овој кризен регион за да се приклучат во дел од терористичките организации.